Иначе, оно што е најново, сега баш ова ќе го изгласаат, готово е, субвенција за сунет. Идеш ти до сецнат патлакот и оп, државата ти дава пари. Само, прво мора да идеш тамо да пополниш некои формулари, да се најдат у работа, овие што се нови 28.000 примени у администрација. Значи идеш на шалтер и ова ти ка, добар ден господине, повелете, добар ден, јас сам дошол да земам субвенција за синот. Добре господине, како се вика синот? Муса. Муса. А презиме? Муса Курати. А ме заебавате. Јок бе море, јас сам Агим Курати. Аха, а вие мора да сте од Куратица. Јок бе море од Карпош 4. 9 спрат кај Сити Моль, 2 тераси, панорама. Аха, добре господине, а колку има малиот? 26. Шо бе 26? 26 сантиметри. Или по-нашки кажано 2,5 педи. Аха, на вашиот мал му е 20, на малиот ваш му е 26 сантиметри, па колку години има? 180. Што бе 180? 180 месеци бе? Ме заебаваш. Јок бе море ваков да му се прави, ако те лажам. Значи, вие, вашиот мал има 15 години и вие дури сега му правите сунет. Па нормално бе кад не дава да му ga пипам. А шо вие чекавте да направи 15 години, па сега ќе му го пипате? Па ја не, госпожа, он сам сака да га сече да лапа субвенција сам. Вика, баба, ја доле имам вишак, а овој државата дава пари. Шо го ебам, че го сечам. Следечи месец искача нов iPhone, тија парите од сунетот купим iPhone, жбрцу джеп. Тоа е тоа, новите генерации, патлакот за iPhone. Али, што се однесува до големината на патлакот, ние, мужите, сме страшно суетни. Знаете до каде оди таа суета? Седиш пред сендвичара надвор. Луѓе пуно. Си го чекаш тостот што си го нарачал. И кога ја слушаш онаа вработената од внатре како се дере ко ненормална. Кој имаше мал? И како бе да станеш сега? Или ти звони мобилен, ти се јавува непознат женски глас. Кај си бе, курто? А ти мора да ја кажеш, извинете, али имате грешка. Затоа ние мужите пред секс многу потешко се опуштаме од жените. А жените вие супер, сите сте исти доле, горе-доле, нели? Немате проблем. Одма онака за 2 минути ќе се возбудите и одма имаш. Го сакам во мене, дај ми го цел. Кај мори да ти го дам цел, мене у моментов ни четвртинка не ми е, ти го бараш цел. И како мислиш тоа, дај ми го цел, па не сме ние муживе на дугме? Ние мужите имаме прашања што не мачат пред секој секс. Например, дали ми е доволно голем за неа? Па шо ако се работела со поголем од мојов, сигурно ќе ми глуми оргазам. Па вас гарант имала поише од 100 мужи, на мене ли ќе се сеќава? Се е до сеќавањето, а ние мужите сакаме да се сеќаваат по-добро на нас кога онадиме. И затоа не може од него по реврат, дај ми го, па дај ми го. Ме плашиш. Одма и да му минус. Мора малку да ме опуштиш. Мора малку да го бабуеш. Да му збориш ко на цвеќе, за да порасне поголем, да го пофалиш. Каков бабачко си бил ти доле. Па ја у мојов живот покрупено твојов неам видено. Види колку ти е дебел Джоана Конда. Така треба со мужите. Малце да ги опуштите од оние вечни прашања што ги мачат. Али, кога ги фалите, немојте ни подразно да им кажете убав ти е. Или, не дај Боже, таман ти е. Таман ти е. Па ако му кажете таман ти е, ќе му падне ко Берлин 45 и ќе се джитне од тераса. Муж кој ќе чуе од жена, таман ти е. Одма паѓа у длабок очај. И одма ќе собере 2 и 2. И знае дека со 4 сантиметри не само што не е конкурентен, туку со тој кур не е ни солвентен. Затоа, вие жените морате тактички да пристапите на мужите пред секој сношај.
Особено ако имаат развиен бизнис добар или ако имаат 2 докторати, Ково и Рашковски. Они не можат одма. Пази, тоа се мужи што сакаат многу вака да се джилитаат, да се фалат пред народ, какви ебачи се, како евеле, шо евеле, како пиштеле од нив жените код црфу дрво. Многу сакаат да се фалат. Али, таков муж, кој ќе дое сам у соба, со некоја згодна и карактерно силна жена, одма му паѓа тоа шеќерот. Ни вијагра, ни златни метак, ни афричка шлива, ништо не помага. Одма почиња да филозофира Ѓоан Ниче и Кант. Одма ќе почне да смислува некои оправдувања. Види, маче, ја ќе ми се дигнеше се, али паси и 3 дена сме запиени со другарите, за тоа не можам. Или, слушај, ова не сум ја, мислам ова сега, што се деси, тоа не сум ја, вика, неделава стресна ми беше многу, знаеш, имам бизнис со 50 вработени, па ја ако не трчам да им обезбедам плата, па нема кој. И сето тоа ми го спуштали, бидото ме убива у појам. Или, цуцо, ова сега што ми се спушти, нема везе, можеш слободно да прошеташ низ град, секој што ќе опрашаш ќе ти каже каков дупач сум. Али пази, жена ми ја нема впипнато едно 6 месеци, па морав овие 2-3 дена да ги подмирам тие брачни обавези. Иначе, да не требаше да ја пердашам неа, ќе те искинев се ако свиња кеса. Па уште ако таа што ќе ја голтне тоа афричката шлива, ако му застане у грло, одма врато се укочуе. Кој дршка од метла да голтнал, вака кој ќе влезе дома с жена му, шо ти е, ништо маче на промаја дупе. Компири лупев на промаја, не ме виде преска компирите кога ги лупев. Затоа, жени, нема секс тука со такви. Решение, одма да си фатите некој копилј.